Укрупнувањето на собраниското мнозинство и со влезот на Алијанса во него, ќе бидат потребни минимум 8 до 10 пратеници од опозицијата за двотретинското мнозинство. Зато ја реков... Има ли стратегија СДСМ и напор да вложи, да се обезбеди двотретинско мнозинство? Зато ја реков, многу е значајно и навистина верувам кој е македонски пратеник, кој што е избран од граѓаните, ќе биде на висина на задачата и на одговорностите кои што се пред него. На вистина, зборуваме за процеси кои што може би изминатиот период донеле до тоа да се изгуби довербата и во системот, и во животниот стандард, или слично во најразлични сфери. Сега е шансата да покажеме дека стратешките цели на државата треба да бидат заеднички. Ние можеме да дискутираме на и да се контрираме и да дискутираме за најразлични политики, програми кои што би биле идеални во одреден момент, но стратешките цели на државата, мислам дека заеднички сите заедно ги правиме и кажуваме кои треба да бидат тие, така да сум, речиси, убеден и силно верувам колку и да тоа може би во овој момент не делува така, дека секој еден пратеник ќе покаже без дека... разлика од која политичка да. Партија доаѓа. Да. Денеска, бидејќи да ги прашате сега и ВМРО ДПМН, ќе речат дека стратешка цел на државата е влезот во Европската унија, така да и во нивните редови можеби се дискутира, има голема група на членство кое што на вистина сака прогрес во Европската унија.